Група млади спортисти, членови на спортски клубови од училиштата во Кочани, успешно го организираа хуманитарниот турнир во ракомет, кој се одржа во саботата во спортската сала на Основното училиште „Никола Карев“. Собрани се 15.000 денари, средства кои ќе ѝ помогнат на малата Ивана Алексова да го продолжи лекувањето во Белград. Со ова уште еднаш се покажа дека повторно победи хуманоста, а организаторите се надеваат дека Ивана ќе ги собере и останатите потребни средства и ќе замине на лекување. На турнирот се натпреваруваа вкупно четири екипи. Денеска сме овде да ѝ помогнеме на малата Ивана Алексова од Кочани, кој што ѝ се потребни 3000 евра, бидејќи нејзините родители ги молат сите хумани граѓани да помогнат доколку се во можност. На овој натпревар учествуваа четири екипи, од кои се Генекс, Герловс, Единство и Цедевита. На овој натпревар нема да има победник, всушност сите ние сме победници поради тоа што ја покажавме нашата хуманост и се собравме овде. Инаку, 7-годишната Ивана боледува од церебрална парализа. Досега од направените две терапии во Белград се чувствува многу подобро, но за да го продолжи лекувањето потребни се 3000 евра. Па затоа сите хумани граѓани можат да помогнат за што побрзо да се соберат потребните средства.